Со 10 позитивни пациенти и три нови кластери, Тетово станува жариште на заболени со коронавирус, алармираат епидемиолозите. Состојбата, велат, воопшто не е за потценување. Групирањата и семејните собири се главните причини за постојаниот пораст на заболени. Да нема собирање на луѓе по групи, по идење на фамилиарни посети и така, и обавезно носење на маски и социјална дистанца. Треба да се знае и луѓето да не се релаксираат, туку да знаат дека пандемијата уште не е тука, вирусот уште постои. Загрижува појавувањето на нови кластери, чија бројка од почетокот на пандемијата во Тетово е околу 25, вели Скендери. Тетово и Боговиње се општини со најмногу заболени. Тоа е ние фактички најголемиот ризик, појавувањето на нови кластери, со тоа што нормално и нивните контакти и бројката ќе оди се повеќе да се зголемува. Со денешните 10, бројот на заболени во Тетово достигна 161, од кои активни 73 и 15 починати пациенти. Епидемиолозите стравуваат дека состојбата ќе оди на полошо.